Здраво, дечки! Јас сум Клементина Ангелова од извидничкиот одред Наумовски Борче од Крива Паланка и денеска на оваа сесија заедно со Ева Блажевска од извидничкиот порачански одред Галеб и Михаела Павлевска од извидничкиот одред Феникс ќе зборуваме за диверзитет и инклузија. Одржуваме сесија на оваа тема бидејќи мислиме дека е важна за извидништвото, но и општо за сите нас како луѓе кои живеат во едно диверзитетно општество. За почеток, имам една мала приказна за вас. Во Англија, пред времето на индустриализацијата, сите пеперутки имале бели крилја. Со самата индустриализација и зголеменото присуство на чад во воздухот, овие пеперутки со бели крилја станале многу впечатливи за предаторите, па биолошката еволуција почнала да се движи во насока на намалување на белите тонови на пеперутките, а зголемување на црните тонови. Така што овие пеперутки полесно се адаптирале и подолго преживувале. Како резултат на ова, белите пеперутки целосно исчезнале во урбаните средини, односно во големите градови со многуте фабрики, и таму имало само црни, а пак во помалите места, каде што немало многу чад, имало само бели. Ако ги земеме црните пеперутки надвор од урбаните места, тие нема да преживат бидејќи ќе бидат впечатливи низ зеленилото, а црните подобро ќе се адаптираат во едни средини, а пак белите во други. Нашата цел како извидници, како луѓе, е да изградиме средина во која ќе бидат добредојдени, односно прифатени и црните и белите пеперутки, и двете врсти ќе имаат исти услови за живот и постојан развој подеднакво. Може би се прашувате што е диверзитет. Диверзитет е да се препознаат различностите. Замислете сите да би биле исти, со исти размислувања, карактеристики и идеи. Нели тоа би било досадно? Сите сме уникатни на свој начин и тоа е оно што го прави светот, односно општеството, поинтересно и подобро место за живење. Причините за различностите се во тоа што ние сме растени поинаку, растени сме со различни групи на луѓе, доаѓаме од различни култури, имаме гледано различни филмови и серии, учиме во различни училишта или пак сме играли различни игри. Сето тоа доведува ние да имаме различни перцепции на нештата, што не прави различни едни меѓу други, односно уникатни. Препознавајќи го диверзитетот, значи дека сме свесни за шаренилото, односно разнобојноста околу нас. Додека пак, инклузија значи дека го прифаќаме диверзитетот и се почитуваме едни со други, што ни овозможува да учиме нови работи и да напредуваме и индивидуално и како општество. Инклузијата значи да овозможиме исти услови за живење и растење за сите, без разлика од каква средина доаѓаме. И како што биодиверзитетот е потребен за нашата планета, како случајот со пеперутките, така и човечкиот или културниот диверзитет е потребен за човештвото. Сега имаме едно видео кое би сакале да го изгледаме на оваа тема. I don't understand why I'm at the back of the class. I wish I was like everyone else. I want to do what they're doing. But here I am, doing the same old number activity, watching as my classmates learn something else. Don't they know that they're setting me up to fail? Don't they know they hold my future in their hands? I want to work with my class, learn what they are learning and do the activities they do. But here I am, stuck at the back, limited by low expectations. Having a one-on-one teacher aide just teaches me to rely on them and means I get less attention from the teacher. I'm not included in the classroom. I am in the same room but segregated from my peers, sat to the side or back, working on different things and missing out. I want to be free to learn with my peers, reach my full potential and be seen to be like everyone else. I need something to change.
You may be wondering what was wrong with this picture. I am in the classroom with my peers, sitting in my seat, learning the same things as everyone else. You may think this is inclusion, but it's not. I am stifled, limited, and held back from reaching my full potential. Though I love my teacher aide, I don't get to think for myself. In fact, a lot of the time, my teacher aide does it for me, even whispering the answer in my ear when I already know it. The more she is with me, the more I realize that there is no point in me thinking for myself because she will give me the answer anyway. I'm sure there are other kids who also need her help. Does she need to be with me? Can't she help others? Surely if I need help, I can put my hand up and ask my teacher like my friends do. My friends and classmates want to help me, but by having someone right next to me, they can't. I need to learn from my peers, be able to do group work and be challenged. I want to be allowed to fail or succeed and learn from it. I need something to change. Can you find me in the crowd? Inclusion is more than just a word. It is a culture, a mindset, and an expectation that everyone can and will learn and succeed along their age-appropriate peers. I know it can be challenging to include me in the learning, as sometimes I might require extra resources and information, but giving me space to learn from my teacher and peers is the best way to challenge me and allow me to grow. I want to learn the same things as my classmates, and I want teachers to have the same expectations of me as my friends. My learning may need to be modified, but I still want the opportunity to show what I can do, not focus on what I can't. Treat me the same as any other student and watch me flourish. I will rise to the challenge of expectations you set for me. Are you ready to really include me? Океј, се слушаме како? Поентата која сакаме да издвоиме од ова видео е дека иако на девојчето ја помогнато, нејзин не е даден простор да расте и нејзиниот глас, нејзиното мислење за целата нејзина ситуација не е слушна. Како ние можеме да бидеме по-инклузивни? Ако, пример, имаме дете со инвалидитет во нашата извидничка група, ние треба да му овозможиме да учествува на сите активности подеднакво со сите останати. Со тоа што би ги лимитирале активностите или би ги направиле на полесно пристапливи места. Пример, и организираме хајк. Решение не би било да го однесеме со такси на врвот на ридот. Или пак да го носиме во раце. Тоа не би го направило да се осеќа, да се чувствува баш најдобро. Решение вистинско би било да му овозможиме начин тој сам да стаса до целта со тоа што ќе одбереме пократка релација или пак попристаплива релација. Тоа што сме различни. Секојдневно и многу често, несвесно или свесно, правиме категоризација и ги ставаме луѓето во кутии. Со тоа што ги ставаме луѓето во кутии, со претходното искуство што го имаме, ние подсвесно имаме мислење и предрасуди. Многу често ги делиме луѓето на социјални, етнички, културни групи. Проблемот тука е што ставањето на луѓето во кутии, подсвесно сите ние градиме некакво мислење дека луѓето од една одредена група се исти и тоа сведува на категоризација, стереотипи, предрасуди и дискриминација. Мора да знаеме и да бидеме свесни дека културата или групите не се хомогени. Не сите со иста етничка припадност веруваат во исти работи или имаат исти вредности. Како да избегнеме да правиме дискриминација базирана на диверзитет? Сослушај пред да пресудиш. Нормално е да донесуваме заклучоци и да имаме мислење за одредени ситуации, но секогаш треба да оставиме личноста, да се доискаже и внимателно да ја сослушаме. Да погледнеме подлабоко и да не донесуваме веднаш заклучоци и да не правиме дискриминација. Нормално е сите да имаме различни перцепции на нештата, обидете се да ја согледате ситуацијата од друга гледна точка и можеби тоа ќе го промени вашето мислење
или пак ќе извлечете поука. Бидете свесни за вашите предпоставки и предрасуди. Треба да бидеме свесни за нашите првични мисли, односно предпоставки и предрасуди. Нив ги имаме, бидејќи како што напоменавме претходно, сите имаме различно знаење и искуство. Например, ако мене некоја плава или висока девојка ми има наштетено, несвесно ќе имам некаква одбивност кон таа личност, но тоа е само моја лична предпоставка, базирана на моје претходно искуство и не е поврзано со личноста или групата. Отврлете ги етикетите. Сите спаѓаме во некои категории, групи, професори, машки, женски, македонци, американци, но тоа не е лоша работа. Лошото нешто е што општеството и историјата, за жал, на некој начин ни лепат етикети и стереотипи за овие групи. Да бидеме реални, запознаени сме со нив и веројатно сме ги слушнале. Еден, да кажам, лош стереотип и од друга страна смешен, црногорците се мрзеливи или пак албанците се премногу религиозни. Сепак тоа се погрешни сваќања и често доведуваат до непријателства и затоа мора да ги отфрлиме овие етикети и да не ги делиме и осудуваме луѓето. Дајте шанса. Дури и некој да ви дава лоши впечатоци, не мора да значи дека е лоша личност. Дајте шанса и слушајте. Може би има лош ден или лошо искуство со некоја одредена ситуација, па затоа може би има некои понесватливи за тебе постапки или мислења, исто како и вие што би можеле да бидете несватливи за некого или не сакајќи да оставите лош впечаток. Затоа дадете шанса за да ви биде дадено и вам. Запрашајте се зошто. Секогаш запрашајте се зошто и погледнете подлабоко. Не секогаш е се така како што изгледа, зашто една личност постапила така, што ја донело до таа ситуација. Затоа тука има многу влијателни фактори за секоја постапка. Исто така, многу е битно да се запрашаме и за нашите лични постапки и размислувања, со цел да постигнеме подобра контрола и да бидеме подобри личности. Подобро да ги третираме другите и да имаме разбирање за секого. Може би некој имал многу лош ден или изгубил некој близок, па веднаш го сметаме како лоша и агресивна личност, што не мора да значи дека е таква. Затоа бидете разбирливи. Емпатија. Бидете емпатични, покажете секому љубов, тие што изгледаат најтешки за сакање, им треба најмногу љубов. Не ги отфрлете луѓето и подадете им рака. Например, ако некоја ваша другарка наеднаш почнала да се однесува агресивно, вие веднаш или постепено ќе сакате да се отфрлите од неја или да отфрлите на страна, што предизвикува таа уште повеќе да се изолира и да навлезе подлабоко во тоа. Затоа не осудувајте и секој си има причина за своите постапки и избори. Ако отфрлите личноста, така не и помагате, туку напротив и одмагате, затоа подадената рака може многу да изначи. Пред се бидете поддршка и пријател, а не судија. Дали ова е поради културата или индивидуата, дали некоја особина е или постапка е поради културата, односно поради некои верувања и традиции, се однесува за одредена група или култура, или па сепак се индивидуални. Повеќе од 100 деца и млади луѓе на возраст од 12 до 16 години беа дел од летувањето во извидничкиот центар Охрид. Покрај извидниците беа вклучени и децата од СОС детското село и дневниот центар за деца на улица Шуто Ризари. Ова за мене беше еден многу авантуристички и возбудлив камп, кој ми овозможи да се го поминам преубаво времето, гледајќи ги децата како уживаат во извидничките активности, во сесиите, а и секако водените активности. На кампот имаше околу 90 учесници, како и ние волонтерите што наумерно ја прифаќавме секоја работа. Нашите главни цели беа исполнети со тоа што децата покрај уживањето во извидничките активности, тие станаа и повеќе еколошки свесни. Не беше секогаш мирно и лесно, но насмеаните лица на крајот не натераа да сакаме да организираме уште многу вакви кампови од ваков карактер. Ние како тим буквално се заљубивме во децата и разбравме дека не секој е роден со исти шанси
и можности како другите. Гледајќи ги децата автоматски и тебе ти се насмевнува лицето, бидејќи знаеш дека го правиш вистинското нешто. Самата слика, кога ми текнува на летен камп, е сплотеност, тимска работа, неумерно дружење. Сето тоа за мене беше едно од најубавите моменти кои некогаш ми се случиле. Секако тие насмејани детски лица ми ја топлат душата. Сега се надевам дека има некој присутен од што е бил на летен камп, да ни раскаже некоја интересна случка или пак да ни го раскаже неговото искуство. Слободно анмјутнете се. Јас бев, може да споделам? Да, повели. Секако. Па, вака, кампов беше предобар, пресупер, затоа што тие неколку дена што ги поминав со овие деца беа преинтересни, значи децата беа скроз желни за работа, многу сакаја да се игра и немаше например никакви пречки за време во активностите со, не знам, децата македонци, децата роми, сите заедно си играја и мислам дека беше супер можност да свата едни за други дека нема ништо лошо ниту во едните, ниту во другите. И исто така бевме претходно и на кампот со Крик, со децата со пречки во развој. И не знаете колку се тие мили и не знам, едноставно и со нив се поминавме предобро. Иако се можеби малку поразлично, но сепак верувај дека и од нив може многу да се научи и тоа мене некако малку ме фасцинира, дека и толку сме различни едни од други и толку многу можеме да научиме едни од други. Фала ти, Ана. Океј, доколку нема никој друг што би сакал да сподели. Јас можам да видам Нема. дека Иван крива рака. Иван, сега ќе те анмјутнам. Повели. Сакам само да прашам дали ќе има вакви кампови летоска во лето? Па, веруваме дека ќе има доколку ни дозволат условията, значи прво мораме да причекаме да видиме што ќе се случи со цела оваа пандемија, меѓутоа секако дека сакаме да одржуваме што е можно повеќе вакви кампови, ќе дадаме се од себе. Меѓутоа не радува што има интерес. Ти би сакал да има ваков камп? Да. Супер. Има уште некој? Јас Повели. учествував на летниот камп, поточно бев дел од групата на волонтери. На почетокот на летниот камп на некој начин очекувавме од извидниците и од децата роми да не се прифатат меѓусебно. Свативме дека тоа е грешка, всушност постигнавме една одлична соработка и многу ни е мило поради тоа. Мене баш ми. Така, Ксенија, мене ме интересира тебе, што онака најмногу ти се допадна при работа со таквите деца? Дали си сруши ти некој свој стереотип или некоја своја предрасуда за тие луѓе? Дали доби некаква лекција целиот тој камп? Апсолутно, да, посебно затоа што обично стереотипот за таквите деца се дека се кратци, дека можат да ни наштетат, а уствари многу мал дел од нив го имаат тој карактер и уствари од најголем дел од нив можеме да научиме многу. Супер. Има уште некој? Еви, уствари да. Ема? Сепак не. Ајде да продолжи. Добро. Океј, како можете вие со вашите одреди да бидете поинклузивни? Еве, ќе забележите дека во вашите патроли нема диверзитет. Тогаш можете со вашиот водач, началник или пак старешина да зборите за опцијата да се направи регрутација на маргинализирани деца. Има мал милион активности што можете да ги правите со овие маргинализирани групи. Како примери за вакви активности би го посочила летниот камп, сега за кој до сега зборевме. Потоа и состаноците што
биле одржувани во СОС детско село од страна на извидничко-поречански одред Галеб и Прв скопски извиднички одред. И тука би го издвоила и Прв скопски извиднички одред како најактивен во организирањето и изведбата на вакви активности и вакви проекти, како што беше и меѓукултурниот камп во движење на Галичица. Исто така и извиднички одред Просперитет, кој беше формиран конкретно за овие маргинализирани групи. Така да, ако ви фали некогаш инспирација или идеја за ваков состанок, слободно упатете се на Facebook профилите на ИО Просперитет и на ПСИО. Во самите албуми не сите слики, сигурна сум дека ќе ви дадат некакви идеи. Потоа, секако, доколку ви треба, побарајте помош и поддршка од Сојузот на извидници на Македонија, бидејќи таа секогаш ви е достапна. И сега, доколку има некој присутен на сесијава кој би сакал да ни сподели некоја активност или состанок што е имале на оваа тема, го повикувам да се анмјутна и да сподели со сите други. И така. Или ако имате некаков проблем со анмјутнувањето, само одете на опцијата Raise Hand, за да ми скочите најгоре и јас ќе ве анмјутнам. Здрава, дали сакаш нешто да споделиш? Не. Добра, окей. Добре, па ајде да продолжиме. Окей, сега наред ни е Кахут квизот, така да повели Михаела. Дали ме слушнавте претходно? Не. Окей. Здраво, најавете се на ќе играме мал квиз. Треба да се најавите на kahoot.it или на вашата апликација. Доколку имате симната апликација на телефонот и треба да внесете следниот да играме, да може да почнеме. Ама изгаси го звуков, молам, многу е гласно. Да. Добре се. Javno zdravje, ubranje je stalno na terenu.
некој фабрици, односно при приватно предузеќу, вршат се исто. Ајде, дечки, уште некоја минутка да се собереме сите. Јас мислам да причекам уште 1-2 минути да се допријават, да не има некој што има проблем со влегување. Уште еднаш поновете постапката за да се уклучат на линкот, да некој не е слушнал. Ајде. Доколку си минавте претходно Kahoot апликација, или можете да се навите од веб браузер на kahoot.it, а со внесува и наследниот пин. И нели никнем или вашето име. 756816. Добро, ајде, чекам уште 1-2 минути. Во меѓувреме, некој ако сака некоја прашање да постави, слободно. Ако не пишувајте си ги, па на крај ќе ги поминаме сите. Добро, ја мислам да почнеме, дечки. Дали има некој сега да каже дека уште е во процес на вклучување или може да почнеме? Ајде, почнуваме тогаш. Дали сте спремни? Од наведените, која група има најголем процент етничка застапеност во Македонија? Точно. Голем дел, гледам погодиле точно. Дали знаете кој има најмал дел? Слободно пуштате го микрофончето, кажете. Босанци? Би требало да се власи. Босанци се. Според информациите што се сега на Википедија, тоа е. Иако не сме имале баш попис за да знаеме точно, али ова се информациите што ги имаме. Може да одиме на следното прашање? Може. Плетва Рецана на врвот, браво Сана. И Колјо и Алекс. Генерализацијата и категоризацијата се добри работи кои треба да се практикуваат почесто. Поделени одговори. Точниот одговор е дека не е точно тоа. Нели сега разговаравме зошто тоа не треба да се практикува. За да можеме да напредуваме како општество, нели не треба да ги генерализираме работите. Да ги делиме луѓето. Ако има некој кој би сакал да се изјасни, зашто одговорил true или false, слободно мјутнете се. Дали би сакале Ева или Климентина уште еднаш да повторите зошто генерализацијата и категоризацијата не се добри работи кои што треба се практикуваат често за тие 14 што избрзале? Добро. Ева, повели ако не. Ајде. Океј, самиот збор генерализација значи дека со нашето искуство, еве, од една или две индивидуи,
така ја гледаме групата, као пример некој човек од некоја етничка припадност нема направено нас или пак на некој друг нешто лошо, па истото го мислиме као за сите други. Но тоа всушност не е така. И не е добро така да ги делиме луѓето. И такви предрасуди да имаме за истите. Дали би сакал некој да сподели мислење на оваа тема? Од учесниците? Или да го образложи својот одговор. Ајде, Ана. Може? Може. Па, генерализацијава не е добра, затоа што, например, ако кажете дека сите плавуши се глупи, тоа не е точно и може да сгрешите кога се дружите со некоја плавуша. Да, не е убаво, не за неубаво че и падне. Супер, фала, Ана. Некој друг нешто сака да споделя? Ајде, Михаела, иди тогаш на следниот слайд. Гледаме промени. Саско, а? Браво. Ајде, next. Кои беа присутни на летниот камп 2019 во ИЦО? Извиднички центар Охрид. Сите наведени. Гледам добар дел сте ја следеле презентацијата. Уште еднаш тука би сакала да поканам некој кој што бил присутен на летниот камп да сподели некое мислење, да сподели искуство. Доколку не, може да предаме на следното прашање. Ксенија, Јоко. браво. Белите пеперутки изумреле бидејќи црните биле поубави. Вистина или лага? Браво, дечки. Добре, сите сте следеле. Браво. На почетокот сме следеле понатака. Ксенија. Мира. Па зашто изумрале уствари? Ај, после ќе спомнам. Дете да се препознаат различностите, а инклузија е да се прифатат различностите, односно да се изедначат. Точно. Добро е. Еден со грешен одговор. Добро, учиме, од грешките се учи. Одеме на следното прашање. Која од следниве поими значи издвојување на населението врз основа на раса, вера и пол? Сегрегација е точен одговор. Дали би сакал некој од учесниците да се јави да ни објасни што значат сите овие 4 поими? Некој што точно те одговорил. Или сакате Михаела да ви каже? Ајде, некој од учениците. Еве, Љупчо кренал рака. Љупчо, можеш да спориш сега, мислам? Слушам ли се? Да. Да.
Интеграција би рекол дека е вклучување на сите во општеството, вклучување на сите во општеството. Сегрегација е кога сите живеат заедно, но сепак се одделени, не ги имат сите истите права. Генерализација е кога за еден вид народ сметаме дека е точно, како например тоа Преска што го кажа за плавушите или например ново за црнците, дека сите крадат. Тоа е генерализација и не е точна. А додека асимилација е преполовување на народ, на еден народ кон друг. Така и браво за одговоров. Супер, браво Липчо. Ѓоко повторно на врвот. Одиме со следно прашање. Како извидници должни сме да ги прифатиме сите без разлика на нивната вера, пол или етничка припадност? Така е, браво. Браво, дечко. Изгледа Ѓоко ќе победи. Чекај, ќе видиме. И последно прашање. Дали сте задоволни од сесијава? Најтешкото прашање. Браво за сите. Добро, може да го исклучиме сега кахутот? Чекај да видиме. Ало, да, бедници. Браво за ним, Колјо и Ѓоко! Браво! Сите тројца. Значи сега за наградата која ја спомнавме на почеток. Значи евалуацијата ќе ви биде доставена во чатот и таа ни е важна бидејќи така водиме евиденција кои присуствувал на овие сесии. Значи учесниците кои ќе учествуваат најмалку на 4 сесии и тие што ќе ја реализираат својата предлог активност кога ќе се нормализира целата ситуација, ќе добијат ваучер за настанот за истражувачи и ровери Авантура на планина, кога ќе се создадат услови за истиот. И доколку имате прашања околу конкретно ова, тука ни се нашите волонтери Срна и Александра за да ви одговорат. Така да слободно повелете. Лјупчо, не знам дали пак криваш рака или од Преска стои ова рачева, ама ќе там мирно. Изгледа од Преска стои. Добро, доколку нема никакви прашања, да преминеме на прашањата што се во чатот. И ги очекуваме вашите мејлови. Да. Океј, сега ќе ви кажам кој е првото прашање. Првото прашање е дали ги има белите и црните видови на пеперутки во Македонија. Ако може би сакала јас да го одговорам ова прашање. Значи, истите бели и црни пеперутки кои што беа споменати во примерот за Англија, колку што знам и верувам, ги нема тука. Меѓутоа имаме тука во Македонија има најразлични други видови на пеперутки што се црни или бели. Така што мислам дека не.
бидејќи сега мислам инсектите се живеат различно според климата. На некој им одговара клима како што има во Англија, на некој им одговара клима како што има во Македонија, така што не верувам дека ги има тука. Потоа Иван исто напишал на девојчето со Даунов синдром е помогнато на ненаправилен начин и во неправилна средина. Јас би сакала да го поканам Иван да го исклучи микрофонот, тоест да го вклучи микрофонот и да сподели што мисли на оваа тема, зошто мисли дека не е помогнато на правилен начин и зошто мисли дека е во неправилна средина. Според видеото беше околу деца што немат никакви пречки и да, на неа и се помагаше, учеше, ама не исти работи како што ги учат нормалните деца, затоа што она се смета дека може да биде иста како нив. Ама тој го одзимат со тоа што оддалуваат од сите и како што видиме седе најнакрај, најнапозади и некако не е убаво. И плюс она се чувствува лошо поради тоа, иако се трудат да ја помогнат. Така. Добро. Дали сака некој друг да постави некое прашање? Наместо да пишувате во чатот, можете сега само да се го исклучите микрофонот. Јас сакам да прашам уште нешто. Ајде. Ако за време на некој камп има дискриминација, кои се постапките за тоа да се отстрани или да се помогне? Дали има некој што би сакал да го одговори ова прашање? Па би рекла да се пријави кон вашиот водач или пак началник на тој камп или пак некој од волонтерите. Еве би можела јас вашето искуство на летниот камп. Андреја, да не сакаш нешто да кажеш? Не. Па добро. Значи генерално до сега бидејќи ние сме Андреја? Не, добро. Значи бидејќи сме извидници, меѓу нас извидниците важи правилото дека не само не е дозволена дискриминација спрема некакви си маргинализирани групи, туку општо дискриминација помеѓу никога не сме да постои. И затоа тоа што ние го практикуваме кога доаѓаме до случаи со такви работи, меѓутоа најчесто нема, бидејќи извидници сме свесни какви луѓе треба да бидеме. Меѓутоа секако кога ќе настане таква дискриминација, човекот кој што го направил тоа ќе биде казнет. Меѓутоа мислам дека Владко најубаво би можел да каже на оваа тема нешто, така што би му дала на него збор. Владко? Ме слушате? Да, можеш само малку погласно. Да, окей, сега боле? Па да. Добро, супер. Вака сега, значи, нели како организација ние сме малку поструктурирани и се знае како иде комуникацијата, секогаш нели нормално има и несакани деца кои што ние треба да ги контролираме и да ги исхендламе најдобро што можеме во дадената ситуација, така да доколку се погоди такво нешто се има строга процедура што како се деша, се случува и со кого се комуницира. Никогаш прво не се комуницира директно со детето кое што предизвикало каков било конфликт. Доколку се деси такво нешто или дискриминација или такво нешто, се знае дека прво се пристапува на водачот, се разговара со водачот, бидејќи водачот е тој што најдобро го знае детето и знае како да му пристапи во дадената ситуација. Доколку водачот во тоа време не е на местото со човекот кој со извидникот кој што го предизвикал тоа, во тој случај треба да се разговара со детето приватно, каде што му ги објасниш работите кои што според вас и според извидничките принципи и вредности ги сгрешил. Значи ние треба да му кажеме кои се грешките кои што ги направил и да не се повторат. За во иднина, нели да не дојде до такво нешто. Доколку истото тој поединец ја повтори истата таа работа за која што претходно бил опоменат или било разговарано со него, дури тогаш како што кажа Срна се превземаат санкции за што и да треба согласно она што го направил и сериозноста на случајот. Се надевам дека ова ви беше доволно јасно. Да, фала ви. Да.
Дали некој друг би сакал да постави прашање? И дали може би Климентина и Ева имаат спремено некоја прашање за нас? Ева? Па би сакала, ако има некој да ги сподели, да го сподели своето мислење за инклузијата на маргинализираните групи. Во извидништвото? Доколку има така. Да, во извидништвото. Во ред. Сите што мислат дека имаат некакво искуство на оваа тема, би било супер да си го дадат мислењето сега, како би можеле сите да научиме како подобро, како да бидеме подобри извидници. Меѓутоа, ако никој не сака да сподели, тогаш да преминеме на следното. Ви благодариме за вашето внимание, дечки. Пополнете евалуацијата што ќе ви биде доставена во чат. И тоа се надевам дека ќе дојдете на следната сесија. Што ќе биде наредна недела, во вторник. Да. А утре Надам дека имаме... уживавте во нашата сесија. Така, а утре има епизода Извиди ТВ, во сабота има трибина. Во меѓувреме вие одредите си имате ваши одредски состаноци. Се надевам дека се ќе ви помине многу успешно и се гледаме утре.